Почитувани наши гледачи на Канал 5 телевизија, овој пат ќе ви кажам здраво на сите. Затоа што денеска е најтажниот ден во христијанството, познат како Црн петок, Велики петок, Распети петок. Зависи како и на кој во кое нарече како го нарекуваат. Денеска велат дека ниту птиците пеат, ниту пак камбанските ѕвони одекнуваат, онака како што одекнуваат во текот на убавите денови, затоа што денеска е оплакувачки ден и денеска ќе бидеме во едно смирено наше издание на ова наша емисија, така што ќе говориме и за празникот, но ќе правиме и убав рецепт кој што ќе биде исклучително само на вода. Сакам да ве поздравам сите вас, ширум светот, сите оние кои што не следат преку етерот на Канал 5 телевизија и се надевам дека и нашите во Македонија, оние кои што се редовни, оние нови гледачи кои што ќе не следат денеска, оваа емисија ќе им се допадне, затоа што ќе имаме навистина специјален гостин кој што ќе го побуди вашето внимание и ќе слушнете за што се работи. Да ги поздравам пријателите ширум светот, но да ги поздравиме и пријателите на емисијата, а тоа се нашите пријатели од ПК Беско. Поздрав до ПК Беско. За сите оние кои што се љубители на сувомеснатите производи, можат слободно да си одберат било кој вкус, нема да погрешат, затоа што навистина ПК Беско имаат сувомесното со убави вкусови за сите генерации. Да си ги поздравиме и да им посакаме пријатна работа, а всушност и да им го честитаме големиот празник кој што следува, Великден, најрадосниот ден за христијаните. Се надевам дека ПК Беско и понатаму ќе бидат заедно со нас. Во денешниот ден, драги мои пријатели на Канал 5 телевизија, си поканив драг пријател, кој што е академски сликар, продуховена личност, која што изработува и фрески по црквите и манастирите. Се надевам дека и оние фотографии кои што ќе ги видите во текот на нашата емисија и нашиот муабет ќе ви се допадне. И јас од се срце си го поздравувам Новица Трајковски, му велам добре дојде. Добре дојде. Добро ве најдов. Многу ми е мило што токму денеска, повели од оваа страна, ќе бидеш заедно со мене и со гледачите и ќе направиме еден специјалитет, наш традиционален орис на вода. Како си ти? Супер. Дај Боже секојаш да бидеш така. Да. Те извади ателието, веќе работиш нови слики. И во припремен сум се една изложба токму посветена и на овој ден. Така. Темата на изложбата е кон светлината. Одлично. Значи се поклопија, сите коцки се поклопија. Рековме денеска е еден од најтажните денови во христијанството. Денеска е оплакувачки ден, бидејќи Исус бил фатен од безбожците, распнат на крст и смеуван со круна од трње, која што ти во твоите слики многу умешно ја насликуваш. За жал, таа круна е срам за нас, христијаните. Го нарекле поградни со поградни зборови, но тој останува крал на човештвото. Ти тоа исто многу убаво го сликаш. Новица, додадов орис, бидејќи рече орис ке правиме, ти си сакаш да готвиш и ти си готвиш манџички си правиш. Рековме ќе го правиме на вода, прво во тенџерче, потоа во плекчето да се потпече, го поставивме да се вари. Сега од тебе ќе барам да ми сецкаш кромитче, па ќе додадем и златната мешавина за да ни биде интересно и убаво и на крајот пиперките. Ета така. Може слободно, да. Да ги сецкаме и да ги поставиме. Нема да додадеме ниту една капка масло. Ајде да ми кажеш, што е таа силна енергија во тебе, таа љубов кон светлината, кон Бога. И така ти се насочени мислите, идеите, ти оди раката на платното да насликаш убави слики. Роден сум во едно убаво место и во многу убаво време. Старото име на моето место на раѓање е Белимбегово, по турскиот бед Белимбек, но најстарото име е Илинден или Свети Илија. Така. Денеска го имаме повторно истото име Илија, така што и мојот двор и мојата куќа се
граничат со црквата, Со која го носи црквата. името на светите Константин и Елена. И моите родители се така воспитани патриархално и конзервативно. И целото тоа духовно наследство што го имам добиено од нив. Но дворот, кај што ми се наоѓа до црквата, е многу специфичен и има навистина убава енергија, како да е благословен и предодреден за да се роди еден сликар таму. Па, убаво е, бидејќи јас го посетив неколку пати твоето ателје, твојот двор и тоа е едно живописно место. Да. Ти го имаш толку убаво осмислено, што на секој ќе му биде мило да седне и да ја почувствува таа силна енергија, која што и ти ја даваш со твојата смиреност. И доаѓањето на сликарот, времето на доаѓањето на сликарот си дојде токму во вистинското време. Пред Божик. Пред Божик, да. Така. Сето тоа, целиот тој габарит си носи и свое наследство. Сите сеќавања во колективната свест, ментални од моите родители, прародители, веројатно ги имам наследено и сега како сликар излегуваат преку мене на моите слики. И сето тоа е порака понатака што треба да правиме и како треба да правиме. Доволно е. Можеме се од пиперката некоја да здробиме за да биде ето така. Убаво е започна ова како би рекла, јас животна приказна, затоа што е вистинита. Вистините, затоа што е вистинита и затоа што секој може да ја осознае и преку твоите слики. Ти некако во сликите го пренесуваш и животот, и во населбата, и твојот, и на народот твој, на Бога. Тоа е многу некоја специфичност кај тебе. Да, моето доаѓање, според кажувањата на моите родители, а и според она јас што можам да се сетам, а верувајте, сите ние ги имаме тие сеќавања на нашите раѓања, дури и сеќавања и пред да се родиме, мислам, знаеме дека ние сме тие што ги бираме нашите родители и што го бираме местото на нашето раѓање. Така што моето доаѓање на овој свет и во тоа место, кај што сум, не е случајно. Преку сите овие мои размислувања, гледање и пораки што ги примам, сваќам дека и навистина е така. И тука лежи одговорот зошто овај Дедо Боже ме прави сликар. Значи, преку моите слики треба да бидам неговиот глас. Гласникот кој што ќе пренесува боженственоста. И не само јас, и сите оние што се занимава со оваа проблематика во било кој област. Доволно, ќе ставиме 2 цели 3. Ете така, доволно. Продолжи си со муабетот, многу ти е убав. Дали преку музиката, дали преку пишаниот збор, дали преку сликарството, пораката што ни е дадена да ја пренесуваме, и сега тие пораки ги добиваме ние на многу за овој материјален свет, овој визуелен свет што го гледаме, многу специфичен начин. Не е тоа начин на примање и праќање на тие пораки гласовен, звучен, визуелен. Тоа се ментални пораки кои ги добиваме ние, ама како да кажем, допираат во подсвеста, во душата. Во подсвеста и со самото доаѓање кај нас на тие гласови и пораки, ние ја гледаме и сликата, комплетната слика на самата порака, како треба да биде. Што сака Создателот да ни пренесе. Така. И нашиот јазик со кој говориме ние е енергетски, не е гласовен. Точно. Не е материјален. Значи е наменет за оние што го имаат Бога во себе. И знаат да го препознаат. И знаат да го препознаат, така, да го видат и да живеат со него и да одат по неговиот пат. Но највеќе е наменет за оние изгубените, кои го имаат тој код, некаде по некој патишта го имаат изгубено, нели?
Овој материјален свет е чудесен и како се вели во Библијата, ќе ги заведе нешто што е светлуцаво, што е лажно, Значи, што трепка лажно. така. Дури тој трепет може да биде лажовен. Во овој материјален свет, ама навистина све е лажовно. Почнувајќи од воопшто науките, историјата. Самиот податок кој ќе ви каже дека историјата пиша по победникот, веќе ти е јасно дека е тоа лажно. Вистинското е сосема нешто друго. Вистинското е токму во овие пораки, во менталните пораки и во таа археологија. Менталната археологија е најточната археологија. Се вели духовно, сигурно, човечки да обстојуваме, да се движиме и да твориме. Да. Во овој свет единствено треба да научиме да, како рибите што пливаат во водата, истото и ние треба да научиме да пливаме во овој свет. Затоа што е тежок. Да се најде светлината, навистина треба тежок. да се бара. Единствено така можете, колку сакате да бидете духовни, единствено треба да направите граница. Јас го имам направено тоа. Да. Кога сум дома во ателието, сум една личност, чим ќе излезам на улица, кој ќе се соочам во овој материјален свет, сум сосема друг. Да. Мислам, генерално сум исти од оној што сум роден како таков, но за да екзистирам и да живеам во овој свет, функционирам на друг начин. Понекогаш треба да и се придружиш на толпата за да ја видиш и грешката, за да но видиш и играта, да ја видиш, така да да откриеш. она што може ножовите во грб да ти видат, така. Еми затоа сме родени во овој Так. материјален свет. Так. Треба да го поминеме него. Така. И оваа фаза и оваа врата кај што сме влезени треба да ја поминеме за да ни се отвори другата. Не случајно Светлата врата. велиме вие уметниците тоа добро го прикажувате дека мора да се помине мрачниот тунел за да се види светлината на крајот од тунелот. Мрачниот тунел е Живеењето, во материјалниот свет. За жал, за жал. Вие живеете го светот во овој материјален свет, ама срцето нека ја биде чисто. Нека биде во светлина, така се вели. Многу интересно е што ќе се согласиш со мене секако дека материјалниот свет е заблудата. Затоа што мислат дека преку една брендирана облека или скап автомобил или не знам колку катница куќа би биле поинакви од обичниот човек. Но сите на себе носиме облека да го покриеме телото. Сите живееме во три соби, спална, дневна и кујна. Еве неколку пати во историјата се повторуваат овај катаклизми. Последниот пат е потопот со Ноевата арка. Така. Еве сега, например, да се случи такво нешто. Џабе ти е брендирано. И имоти, куќи, се ќе остане некаде под рушевините или Ништо во нема да потоп на светот. Така. Ако не се вратиш назад на изворот, Точно. За да знаеш како вистински се функционира и се живее, нема да можеш да обстоиш. Затоа Исус одел и го учел народот да биде... Тој затоа е дојден да ја каже токму таа вистина да ја каже. Да ја пренесе пораката на создавањето, на љубовта, на животот, на се што може да не усреќи, а не да не зароби. А не да не зароби. Ако не зароби, тогаш сме ние заробени души. Така е. Заробени души. Имаш ти една таква неколку фотографии кај што се заробените души во една црнила и светлите лица во една светлина. Многу ти е тоа се супер. Јас мислам дека прво ќе одиме со еден дел од гледање на фотографиите, бидејќи ги имаме во два дела. Ќе ни ги коментираш на мониторот, затоа што пак ние ќе си правиме муабет да погледнем. Ова е молитвата на Сара. Сега ќе ни ја представат горе молитвата на Сара, еве. Да, тоа е мојата ќеркичка по младата, која што е не поради тоа што ми е ќерка, него и навистина е така убава душа, светла душа и цело време самата она е молитва во движење. Да. Ова е една од фотографиите кои што јас долго време имам на мониторот кај мене и многу ми значи новица, затоа што кандилото всушност е светлината. Така е. Ликот одразот на Исус го имаш доловено максимално силно. Тука е вели, ајде да ја осознаеме светлината, всушност живеењето. Одлично нешто, прекрасно. Одиме понатаму. Ова е една посебна за мен.
Ова ми буди многу тага во мене и просто се чудам како успеа да ја досликаш. Со Практично ова сме сите ние. Ова е еден вид автопортрет. Ова е еден вид автопортрет. Сите ние во овој свет сме уствари тоа. Точно. Се до моментот додека крвариме на болката. Се до моментот додека не сватиме дека тој е во нас. Дека црквата е во нас. Ние сме уствари тоа што тој го. Ова се злите мисли. Да. Не само злите мисли, него и пороците, искушенијата од нечестивиот, кои што доваѓаат. Сето она што го носи овој материјален свет. Така. Тоа. Ова е твојот двор. Ова е мојот двор со камбанаријата која веќе не постои, сега се гради нова црква, се изгради, се гради нова камбанарија која е поголема, повеличенствена, ќе има поголемо звоно, ќе се слуша подалеку. Значи паралелата е скулптурата на Христос што е во мојот двор. Ова е токму тоа звонот за нас. Повикот, да. Так, тоа е повикот. Ама најважното звоно е нашето звоно, она што е во нас. Во срцето. Тоа е нашиот будилник. Вистинскиот будилник е тоа. Затоа и така паралелата е го имаш долу човечето со да. Ова е Богородичка во молитва. Во молитва. Јас секоја сабајле кога изгрева сонцето излегувам надвор и гледам во сонцето да му се заблагодарам и повеќето пораки и слики ги добивам од него. Една од сликите што ја добив едно сабајле од сонцето е токму тоа. Еден зрак од сонцето падна како врз мене падна во вид на капка, бисерче, така нешто. Како паѓаше кон мене, се повеќе се трансформираше внатре во бисерчето и во капката водичка се трансформираше ликот од Богородица. Тоа е стварно момент. Фантастично. Да. Ова исто слика што јас многу ти ја сакам. Оваа слика е наречена голема порака. Сејачот на светлина. Голема порака. Да, голема порака. Голема порака. Значи, истото семе треба и ние да го сееме. Така. Треба да ја сееме светлината, а не сите овие работи што трчаат по... Пак речеме по материјалниот. Така, да. Ова си ти на твојата изложба. Ова сум јас на отварање на една моја изложба. Секоја година кај мене во општината кај што живеам имаме многу добар дом на културата, имаме многу убав галериски простор. Така. Исто на мојот роденден 20, да. Ова е една изложба во музеј галеријата во Кавадарци. Иначе, да, ова е... Исто мојата омилена. Ова е од манифестацијата, пролетната манифестација, вчера, завчера беше во Провиштип, Зелникот на баба. Така. Да. Едно, навистина, преубава фотографија, која што и ова исто. Ова е Македонија, сликава е наречена Македонија. Значи, традиционално сите оние работи како благослов што ги имаме добиено во Македонија, сонцето, природата, храната. Ова е отецот Гаврил Грузиски. Мене ми е меѓу милените. Јас ти ги одбрав тие фотографии, дел од нив се јас што ги одбрав, така да... Да. Сместен е во еден простор кај што ова белиот коњ ја символизира уствари слободата. Слободата на нашата душа. Да. И пак светлина, белото е светлина, нели велат дека белите коњи еднороги носат среќа. Ова вечната борба меѓу светлината и темнината насликана на убав, весел начин, неагресивен и тежок, но... Како да се ублажат доброто и лошото да бидат соединети. Така е. Исто омилена фотографија за мене. Ова е светлината во нашата душа. Така. Многу одлично. Вика чистач на лошото, а нели кога сите прокадуваме дома со темјан, си сакаме светлина, чистење на просторијата, чистење на душата, чистење на мислите. Новица, ќе ги гледаме понатака и вториот дел. Сега време е да го пресипеме нашиот ориз. Ајде, па ти ќе ми ги додадеш и пиперките и макдоносот.
и да го ставиме во рерна. Веќе добро сварен. Сакаме само малку да го подпечеме, да биде убаво тавче ориз. Рековме на вода, со златна мешавина, пиперка и кромит, како што треба во денешниот ден. Јас секојаш го правам ова и кога се пости, кога не се пости. Да, зашто ти е омилен така. Одлично. Па сакам да кажам дека, пак да напоменеме дека најбитно е она што го чувствуваме во себе. Онаа љубов која што ја даруваме. Можеби се што правиме, поготово кога готвиме храната, треба највеќе љубов да има. Ајде, повели, сега додади Магда носи пиперки цели и да го поставиме во рерна. Ета така, нареди ги. Маестро, уметнички. Браво. Одлично. Му додадовме малку сол во самото варење, но сега ќе додадеме и малку зачин. Сосема малку зачин. Со зачин. Додаваш ли буковка малку? Па во принцип додавам, ама ако е блага, луто... Блага е нашава тука, затоа што не знаеме нели кој како си сака. Ќе додадеме чисто заради и украсно малку и бибер таму некаде, ако го гледаш пред тебе до чесвето, за да го ставиме малку да се... веројатно е ова. Ете така, ајде. Малку, сосема малку. Добро, одлично. Ајде. Во рерна, ракавичките ќе мора, пошто е топло. Сакаш ти? Да. Ајде, повели. Ајде, мајсторе. Да се постави. Убаво изгледа уште и не подпечено, а тек пак кога ќе го подпечеме малку. Одлично. Ете така, нека се подготвува, потоа ќе го средиме за изнесување. Јас ќе поставам и чај за мене и за тебе, затоа што и ти си љубител како и јас. Знаеме да со чај пиење да си муабетиме, да раскажуваме за фотографиите, за сликите. Ти обично и сакаш да фотографираш, затоа и ги споменувам и фотографиите и сликите. Одиш на убави места, фотографираш, многу убаво ги пренесуваш тие нешта кои што може би некој нема ни да ги забележи, а ти ги забележуваш. Уметничко. Тоа е интересен феномен за гледањето на тие места и предели. Луѓето кога одат на тие места навистина чувствуваат, приметуваат ако некое место има вака, значи се што гледам околу мене, поготово природата, чиме е создадена од Бога, за мене е портрет кој има свој карактер. Психологија, физиономија. На тој начин јас ги гледам и ги доживувам. Затоа ги правиш будење со цветот, правиш заспивање со листовите златни. Како што некои човеци имаат, некој имаат весел карактер, кој ќе го видиш како да ти го разденува денот, ти го осветлува ден. Некој па се темни, мрачни, со лоши мисли, со лоши карактери. Истото тоа го има и природата и во природата. Ако некаде се случила некоја катаклизма, војна или нешто, треба еден период за да го надмине тоа, му треба пречистување. Кога проаѓаме на такво место, го осеќаме тој момент, на таа тешкотија, така се вика, не е се цвеќе, има и трење. Ти гледаш цвеќе, ама друга енергија има тоа цвеќе. Така. Сите тие работи кај мене се, ако е кај човеците, да кажеме, не знам колку проценти, кај мене е неколку кратно појако и посилно. Вдахновено во тебе. Да. Так. И многу пати некои слики кои добијам пораки за да ги насликам, во моментот може би го немам решението за да ја насликам сликата и оставам да отспие. Да ја добиеш информацијата. Да добием вистинската, она крајната информација да ја добијам. И тоа се случува со моите патувања. Многу пати кога ќе отидам на некој места, ќе го видам токму она место што ми е во пораката која сум ја добил. Која доби... Да, како визија, како гледање. И знам дека тоа е вистинското место.
А фотоапаратот ми е секогаш во кола. Затоа изборувам паралелно и со сликарството и со фотографирањето кое што го... Тогаш ги правам тие фотографии, ама јас кога фотографирам, не фотографирам, не гледам со очи на фотограф, него гледам со сликарски очи. Так. И фотографијата ја правам како слика. Секој деталче го има, затоа. И едноставно, кога ќе се вратам во ателје, тој момент го употребувам за финиширање на И јас постојано ќе ти кажам, ама Јовица каде беше во тугина да не патуваше? Не, рече тука бев на Говорлево, бев во Илинден, бев во Огњанци, а толку убаво изгледа, прекрасно. Прекрасно, навистина. А многу мина и кај мене, јас имам еден циклус, например, мојот убаво Илинден. А ми викаат, како го представуваш твојот убаво Илинден, како да е... Да, сосема на... Викам, моите очи на друг начин гледаат, вашите очи гледаат на друг начин. Но и убаво е, па и убаво е. Ете, твоите очи ја приметиле онаа убаво. Исто имам циклуси, мојата убава Македонија. Так, таа што е една од, навистина, многу забележителните, од кои што ја земав и дел од фотографиите. Сега ќе одиме со вториот дел од фотографии. Ова е една од моите изложби што се организираат секоја година во Домот на културата во Илинден. Так. Тие јас ти ги одбрав, затоа што ти премногу си скромен и многу малку кажуваш за себе. На мојата мајца го има сонцето, кај што пораката е дека сонцето е во нас. Сакав за ова. Вратете ја режија малку, вратете ја. Мајката што сука. Ова беше момент на една твоја колонија каде што се погоди теткава да меси и сука. И тебе ти беше интересно, тоа е во Лесново, така? Да. Во манастирот и како успеа да ја доловиш комплетно? Јас сум во такво семејство растен. Баба ми месеше, мајка ми месеше. Јас цело време ги гледав нив. Токму женичката која ги видов овие, едноставно се вратив во тие времења. Ке ни биде гостинка. Јас ја најдов во живо тебе изненадување за тебе. Ја пронајдов преку нашиот Страшко Милошевски. Тој ми ја пронајде, ке ни биде гостинка и ме радува да ни биде тука да ни раскаже за повеќе за традиционалната храна и она што треба да се подготви. Преку оваа слика едноставно си ја представив мојата Македонија. Така, и навистина баш е твојата Македонија. Убаво, одлично. Виното како света причес, виното како венчавање, виното како крштевање, виното за наздравување, па и за последниот чин. И не испраќаат со виното, како христијански обичај. Тоа е тој габарит на менталното сеќавање што го имаме во нас, што го носиме генерацијски. И веројатно сега е времето и периодот преку мојот сликарство да излезе. Кога ја видов оваа слика кај тебе, Гаврил Грозиски, ме потсети на едно духовно манастирско живење, каде што отците пеат постојано се на молитва, каде што навистина е тоа убав момент. И мислам дека кога ја гледам сликата, секогаш ги слушам песните кои што се пеат. Овој светител може би се пронајде во него затоа што ја имаме отприлика истата судбина. Така? Тој во неговите простори, во неговиот храм е една личност, е он е вистинскиот, господовиот. Ако ќе излезе надвор од него на улица, е сосема друг и се представува на сосема друг начин. Луѓето го гледаат како духовник или како обичен човек? Он во животот како обичен човек на улицата се представува како клошар, како неранимајко. Сосема спротивно од она што е. Сосема спротивно од она, намерно предизвикувајќи кај луѓето за да сепак го осозна доброто и лошото. Пак се навратува. Не само да го осозна доброто и лошото, него и си нашол начин како да го оставаат на раат, на мир, да не му досаѓаат, да не го попречуваат, да не го... И со текот на времето луѓето го дознале навистина го дознале дека е тоа една игра, со која што не е провокација, но да им го покаже на светот каков е.
Одлично. Значи, ете убаво направило, значи, една компарација и паралела. Значи, совршено. Која ја видов неговата биографија и него као лик која го видов, реков... Ова морам да го насликам. А толку како уште да ни прозбори. Да. Сега ќе одиме со, уште ајде, самовилскиот или белиот или среќниот конј или коњот на светлината. Тоа сме уствари ние. Порано бирале бел конј за невеста. Специјално да се донесе невеста. Јас се сеќам кога малечок имавме во старата куќа, едниот дел беше штала, другиот беше домот за живење. Имавме баш таков убав и бел конј, голем конј. Порано во Илинден имаше една главна улица и автобусите не одева дневно по 100 пати. Еднаш дневно одева или еднаш во 2 дена. И ако имаш зорт, например, да отидеш до град, одевме со конј до Маџари, по од Маџари со автобус. Ете, тоа било една... Тоа ни беше уствари главното превозно средство во тоа доживување, во патување. Да. Сега ќе го побарам рецептот на денот, а потоа ќе се вратиме во студиото. Сакам Новица да го запрашам за повторно за оној духовен дел во однос на сликарството, но ајде да прочитаме што се нам ни беше потребно за овој наш рецепт. Постна тава со ориз. 1 чаша ориз, 1 чаша златна мешавина, 2 млади кромитчиња, 4 суви пиперки, вода по потреба, сол и други зачини по избор. Ние додадовме малку бибер, сув зачин и малку буковка за да ја добиеме она убава, како се вели, убава тава на ориз. Го дзирнавме веќе под контрола, се е под контрола. Новица, сакам да те запрашам, бидејќи денеска е тешкиот ден, бидејќи денеска сите треба да се, не е ден за да плачеме, туку е ден да се осознаеме. Денот на вистината. Денот на вистината, да се осознаеме себе си колку, или како велиме, да си ги ставиме нашите души на вагата. Колку сме успеале да постигнеме добри дела и колку сме направиле лоши дела. И можеме ли да исправиме нешто во тој пат? Можеме и тоа. Како можеме да? Тоа е и твојата порака во сликите. Значи, ти секогаш ја даваш поентата, но ја даваш и она последната граница. Не додадов дел од твоите нови слики, заради тоа што ќе имаш многу изложби во цела Македонија и сакам да гледачите ги заинтересираме да дојдат лично на твоите изложби. Оризот ти е готов. Ова само се јаде, иако е постно јадење, но сепак е вкусно и убаво. Одлично. Ете, мераклици, на даската напред. Ете, браво, многу убаво. Прашањето ми беше Исус во повеќе погледи, Исус како учител, Исус како Месија, Исус ете како маченик, бидејќи тоа е стварно мачење, Исусовото воскресение го имаш, Спасов ден го имаш, значи на вистина ти имаш голема и широка палета. Целото житие Христово насликано. Кога веќе ме праша за неговиот лик, обично по навика или по инерција или по нечија проекција, луѓето го сликаат убав, допадлив, со плави очи, ваков, таков, онаков, секаков, но како и да го сликаат, неговата енергија се чувствува. Таа е секогаш убава. Дури само како сонце и како кругче да го насликаат, ќе го препознаеме Христа во него. Но една анегдота мене посебно или доживување, преку мојата ќеркичка Сара, тоа е, кога беше малечка на 3 или 4 годишна возраст од прилика, тоа е нејзин сон. Дали бил нејзин сон или нејзина авантура додека мислела дека спие, е прашањето. Јас го знам одговорот. Се буди она сабајлето, доаѓа кај мене и ми вика, јас, кај мене и кај мајки, и вика, јас вас многу ве сакам, вика. Ама највеќе го сакам Христос. Викам, како се случи тоа? Па вика, цела вечер бев со него. Тој беше со мене, вика, цела вечер разговаравме со него. Добив морници. И гледај сега што е поентата. И ми се врти мене и ми вика вака.
ти ми вика, од сега натака, и ми го објаснува. Христос вика, нема плави очи, тој има кафени очи, светло кафени очи има. И неговиот лик не е бел, е малку потемен, мешавина меѓу темно и светло. Тоа така го видела? Да. Да. И нема долга коса, има кратка коса како мене со локни. На крајот со локни. Од сега треба така да го сликаш, ми вика. И навистина, после таа случка се вратив назад, старите фрески, икони, старите мајстори кои го сликале Христос, дури и оние на апостол Лука е навистина таков. Со тебе имаме многу муавет да правиме. Дури и за она фрескописание, за оние кои што ти умееш навистина добро да ги прикажеш. Ти благодарам што беше добар домаќин денеска. А по твој рецепт направивме орисна вода. Сакам да ти посакам се најубаво во текот на изложбите, но и да ти го честитам еве порано Великден. Денеска е Велики петок, утре е Велика сабота и веќе третиот ден ќе го славиме Христовото воскресение. А на Великден почести се со пријателите, производи од Пекабеско. Знам дека постиш, знам дека си верник и навистина ти благодарам. Така ќе дојде времето. Така. Драги мои, тука сме на самиот крај од денешново наше другарување, во денешново издание на нашата емисија Гответе со Драгче. Сакам да ви посакам смирен ден. Бидете смирени колку што можете, љубете се себе си, љубете ги ближните, сакајте ги, покажувајте ја љубовта преку дела. Обидете се лошото да го заборавите, да го потиснете и обидете се, ама никогаш да не направите нешто лошо. Ви посакувам се најубаво и нека ви се срекни, вечни и благословени великденските празници, кога сите ќе се поздравуваме со христијанскиот поздрав Христос воскресе, навистина воскресе. Ве сакам.